Општина Кочани веќе пета година организира бесплатни курсеви по англиски, германски јазик и информатика. Оваа година заинтересираноста е голема и до денес имаат пријавено над 1000 кандидати кои од идната недела ќе започнат со часовите. Во моментот се прави распоред кои кандидати ќе бидат во кое училиште, но сепак сите тие ќе бидат информирани телефонски од своите наставници. Курсевите се очекува да започнат идната недела и за тоа ќе бидат повикани лично сите тие од своите наставници. Курсевите ќе се одржуваат во основните училишта во Кочани, а за оние кои нема да има место во овој месец, ќе бидат повикани од страна на наставниците во месец јануари. Од општината нагласија дека предност ќе им биде дадено на такси превозниците, кои со донесувањето на новиот закон ќе мора да имаат сертификат за познавање на странски јазик. Луѓето кои веќе години по ред ги посетуваат курсевите, значи оние кои веќе имаат започнато од први степен, сега се на пример на пети, шести или така натаму, значи тие ќе имаат приоритет за да можеме да ги вклучиме. Оваа голема бројка се должи најверојатно на законот во кој што администрацијата мора да има положено некој од странските јазици, значи да има сертификат за положен испит, за да може да го продолжи своето работење во тие институции. Се прават огромни напори да можат да бидат задоволени сите кандидати, а да ги посетуваат бесплатните курсеви. Бесплатните курсеви се од големо значење за граѓаните на општината кои немаат можност да посетуваат курсеви по странски јазик.